Со тешки здравствени проблеми, буквално не се способни да работат ништо и социјална помош од само околу 4000 денари. Ова е тажната животна судбина на таткото и синот Ладе и Трајче Ефтинџиовски од прилепското село Обршани. 26-годишниот Трајче веќе 12 години три пати неделно оди на дијализа, не му функционираат бубрезите, а додека неговиот татко се правел тешка операција на срцето. Се жалат на игнорантскиот однос на државата и општината. Ми ветија се и сешто, на крајот испадна ништо. Отаде си идам со плачење. Жалосно е за ваков човек државата и општината да не води евиденција. Иако се обраќале до повеќе државни институции и општина Кривогаштани, никој не сакал да им помогне. Не знам што да правиме двајцата. Ние сме сиромаси, окапани од глупо. Јас не можам поидам апчина да си купам. Апчина немам пари да земам. И немам што ќе би со ваква држава. Никој не ни помага нас. Трајче се жали дека и не ги добива сите потребни лекарства додека е на дијализа во општата болница во Прилеп. Затоа здравствената состојба секој ден му била се полоша. Поче си дојдам од дијализотерапија, се осеќавам како да не чинам нич. Само лежам, не ми дава железо. Тоа што и овој што е рекормонов четири пати што е во дози треба да го примам, а не го примам. Немам пари да ги купам скапите лекарства што ќе ми го продолжат животот. Ефтинџиовски се жалат дека социјална помош во општина Кривогаштани добивале и оние кои немале потреба од неа, а нив пак државата ги оставила само со 4000 денари. Како може на луѓето да зема поичка пари од мене, а здрави прави, куќи, коли, трактори, машиња и се што има, јас ништо немам, не, ништо не ми дава. Социјална зема, трактори има, та комисијата не шета пете да види луѓе, оде, еве ги, сега врват, се и се што има дома да му лезеш дома, сјај кај ними. Се барам помош и од општинава, барам од Кривогаштани и да ми дадат од држава пари, да нешто да поможи, шеќер, масло, пари, нешто да дадат, некој динар па да се проживее. Иначе тешко е, куќава ни паѓа сета дадеки, овдека капи паѓат, не знам што ќе би. Ефтинџиовски се надеваа дека нивниот апел ќе го слушнат надлежните, затоа што без поголема и трајна државна помош, тие не знаат до кога и како ќе го продолжат својот живот.